Pa главен проблем со кој се соочуваме како партии кои што не се дел од четворката е медиумската застапеност, посебно во така наречените провладени медиуми, кои што не одвојуваат простор за другите политички партии или тоа што го објавуваат е надвор од суштината од срштар на настанот на пресконференцијата. Се разбира дека има и други проблеми, се соочуваме со сериозни притисоци од владеашката партија над наши активисти, членови, ветуваат вработување, унапредување во кариерата. Ако не успеат по тоа, после тоа следат закани дека ќе изгубат работата, ги вршат притисоци врз стопанственици што имат компанији. Тоа е еден сериозен проблем со кој што денови се соочуваме како партија, како Демократски сојуз. Се оно што го добиваме како информации се загрижувачки, поготово активностите кои што ги подготвува владеашката партија ВМРО-ДПМН, тие селектираат влијателни луѓе кои не се во ВМРО-ДПМН и мислат дека преку нив со корупција, со извојувана одредена сума на пари, дека ќе можат да купуваат гласови. Најголем проблем ќе биде во следниот период и на денот на изборите, дали владеашката партија ќе успее да купи повеќе гласачи кои би гласале за нив. Со тој проблем се соочуваме и затоа ние сметаме дека сите државни институции, посебно МВР, мора да направи се да превентивно делува, да оваа активност што се заговара на голема да биде блокирана и да не се реализира. Тоа е најтешкото прашање, како да се попречи да профункционираат институциите, граѓаните сами да пријавуваат, тоа јавно да го објавуваат, медиумите да посветат внимание поголема на корупцијата што се случува помеѓу граѓаните од страна на политичките партии кои што и притискат и се закануват, но исто така се обидуваат со купување на гласови да постигнат подобар резултат. Нема друго решение освен сите државни институции да се ослободат од стегите на ВМРО-ДПМН, да не се плашат, режимот ќе падне. Тоа може да помогне многу граѓаните да бидат слободни и слободно да и разговараат и насочуваат свои соговорници, но исто така и слободно да гласат на денот на изборите.